на манифестацијата Македонски духовни конаци во Струга, наградата Велја Куција за најдобро литературно дело годинава му припадна на писателот Благоја Иванов за романот Сомнеш. За духовни војни, за личен придонес за македонската кауза беа прогласени оперскиот пејач Борис Трајанов, за презентација и афирмација на македонската култура во светот и македонскиот духовен воин од Бугарија Георги Николов Радулов за неговото дело Историја на Македонија. Радулов, кој се потпишува како Георге Радуле, е малку познато име во Македонија, македонец, роден во Пиринска Македонија, двоен инженер, доцент на Универзитетот во Софија. Тој пасионирано го проучува минатото и културата на својот народ и Македонија, истражувајќи ги сите превратности на македонската историска судбина. Во делото Историја на Македонија, апологија на македонизмот, Радуле, иако не е историчар по вокација, со многу документи и аргументи ја проследува целата историја на Македонија од антиката па се до денес. Тоа е всушност првата објавена историја на Македонија во Бугарија и на бугарски јазик, и тоа од автор што е граѓанин и државен службеник на Република Бугарија. За жал, таа уште не е објавена на македонски, иако ние во Македонија и немаме слично издание. Скромниот Георги Радуле, кој е коректор на бројните неточности и искривувања на бугарската историографија за Македонија и македонците, нема цел кај македонецот да ги распали националистичките чувства, туку со преоткривање на собствената историја, македонецот да го добие националното самочувство. Кога последниве години видов дека има проблеми, дека тие проблеми не се разбират кај нас, во другите соседи на Македонија, помислив дека е дошло време моите сознание, моите знание што ги имам, да ги напишам. Е, тоа е се. Македонските духовни конаци во Струга се одржаа по 9-ти пат.